Велики петок се одбележува денеска во соборниот храм Свети Никола во Штип. Утринава се читаат царските часови и вечерна богослужба со изнесување на светата плаштаница. Со службата чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички, господин Иларион, а за верниците ова е посебен ден. Што значи за вас овој ден? Многу. На фамилијата, за среќа, за Што значи нешто, со зборови не се опишува. Возбуда, тажен ден, денеска се тагува, така да во недела пак се радуваме. Пред Христовото воскресение, најголем тежок ден во годината, денешниот ден, Распен петок, и доаѓаме да дадеме чест. Чинот опфаќаше и символично симнување на распнатиот Исус Христос од крстот, пошто исто така символично Исус беше прекриен со плаштаница. По ова, владиката Иларион и останатите свештеници читаа молитва пред импровизираната Исусова гробница, пошто верниците се спровнуваа, алудирајќи на спуштањето во гробот на Исус. Да, јас не имам вештачки колена, ама дечињата ги води задет. Се спромнавте ли? А? Се спромнавте ли да? Не. Па, да, не. Не, не може, малку сме повозрасни и така. Нека е за многу години и ќе го очекуваме најголемиот христијански празник, Христовото воскресение. Во вечерните часови во соборниот храм Свети Никола се одржа оплакување на гробот на Исус Христос, со пеење на статиите и повторно изнесување на светата плаштаница. Велики петок, денот на Христовото распнување и неговата смрт, се најтажниот ден за христијаните. На овој ден верниците можат да консумираат само вода и леб, и тоа во ограничени количини.